Поштени гледачи, како што најавивме на почетокот на денешната емисија, нашата главна тема за емисијата Бразди оваа недела ќе биде нешто специфично, нешто што оддамна не сте го гледале во земјоделските емисии, можеби последните 40 години, се работи за одгледувањето памук. Првиот насад под памук веќе се берат плодовите и за таа цел наш денешен гостин во студиото на Бразди е господин Александар Патриклиски од ЕАМ Штип. Се работи за конфекција. Добар ден, добре ни дојдовте. Добар ден. Ние сме трикотажи, значи. Трикотажи, значи. Производство на трикотажни материјали, трикотажни готови производи. А сега гости во земјоделска емисија. Да. Значи полека нам леготи во земјоделство. Да. Првиот насад под памук после 40 години. За поздравување. Од каде идејата? Од каде потребата да дојдете? Од каде зорто да садите памук? Зорто се. Потребата за памук, на пример, ние на годишно ниво користиме отприлика до 250 до 300 тони памучно предиво. Последните години неговата цена драстично се зголемува. Исто така има и недостиг од причина што тој е специфичен, не се одгледува на секаде и земјите кои го одгледуваат имаат толку количина колку што имаат, не можат повеќе да произведат. Откаде до сега го увезуваат? Ние моментално го увезуваме од Индија, значи. Од Индија истиот се произведува во Африка, дел, значи дел во Австралија, дел во Америка. Со тоа што во Европа Македонија е меѓу ретките земји каде што може да се одгледува. Ние, значи, можеме да го одгледуваме во Европа, во Грција, мал дел од Бугарија, Турција и Македонија, значи. Имаме некој вид стратешка позиција која треба максимално да искористи. Па таа стратешка позиција на времето е користена, значи пред многу години е користена и има некои податци дека преку 35.000 хектари во Македонија се биле под памук. После 40 години памукот повторно ни се враќа на нивите. Кој беше пресудниот момент за да имате економска исплатливост крајно за да го... Значи, пресудниот момент беше јованската година, во јануар месец, кога индиската држава, влада, воведе забрана на извоз на памучно предиво. Значи, со цел да ги штите собствените производители на готови текстилни производи, таа од јануар до март месец воведе забрана, значи, за извоз на памучно предиво. И тука во тие три месеци цената на памукот кај трговците отиде, значи, драстично, се зголеми за 200%. И при таа цена, значи, има 200% зголемена, повторно се јави огромен недостиг на памучно предиво во Европа. Едино чаре за текстилна индустрија како што има Штип е да почнеме сами да си го произведуваме. Па значи поголем суровина ние. Економскиот профит поголем, значи за да остануваат што повеќе пари во Македонија е само на базично производство, значи и дури ние како што одиме од земја до готова маичка. Значи вие произведувате маици македонски на ниво. Па мислам дека ќе бидеме единствена фирма која што ќе се занимава од ќе произведува, значи од земја до крај готов текстилен производ. Бидејќи се работи за земјоделска емисија, сега сте гости во земјоделска емисија, малку земјоделскиот аспект. Памукот како култура. Од вашето сега досегашно искуство веќе една година го одгледувате, претпоставувам го учите се уште и вие, се работи за култура која долго години ја немало кај нас. Што бара, како бара, каква агротехника бара, од каде набавивте семе, како почнавте? Значи, памукот од причина што повеќе време не е работен во Македонија, беше многу тешко да се најдат информации, но сепак се од интернет и во соработка со земјоделскиот факултет од Струмица, со професорка Драгица Спасова, со нејно искуство и познавање и преку фирмите од кои што ја купивме опремата, Конделис од Велес и Симпекс од Битола, со нивна помош, значи ние дојдовме до овогодишната реколта која што е на долната граница од вообичаените реколти на секаде каде што се гледува памук, но какви ниви бара, какви подрачја барали вода, барали. Значи најбитно што тој што тражи е многу сонце. А уопште полијето богами? А кај нас го има тоа сонце и вода, значи во периодот кога да никне и во периодот кога треба да цвета да има можност да се наводни. Така. Иако ние оваа година го пробавме и на место каде што воопшто не беше наводнувано, значи од мај не му заварна ниту еднаш, сепак тој успеа, но приносот е доста мал. Да. А додека па квалитетот е таму многу многу подобар. Каде што температура колку што ми четено до метар достигнува коренот. Значи тоа дека значи коренот да. Култура тоа е повеќе годишно растение, значи тоа е дрво. Но сепак кога под причина каде нас зашто има ниски температури, тој мрзне и неговата вегетација се стопира. Значи секоја пролет треба се сее. Да, секоја пролет треба се сее. Од после 1 мај идеално време за сеидба. Така. Како се снајдовте со семе? Претпоставам сега за сега увозно. Значи, постои во Македонија македонското старо изворно семе. Значи, оно автохтоно македонско семе, тоа се ние обидуваме овие две години во Струмица да го направиме, значи да го размножиме што повеќе, да имаме количина, значи
во догледни години да и то семе да го имаме паралелно на нивите со овие нови модерни семења. Затоа овие две години таму го сееме на што повеќе површина за да можеме да го репродуцираме и да го имаме за следната година и од него да насадиме поголема површина, од причина што тоа семе е идеално за нашиот временски период, времето на созревање, времето на стасување, значи идеално за нашата клима. Претпоставувам вакво поднебје сончево, сите што се грижиме веќе климатските промени, како да се променија се повеќе суша и не зафаќа, ќе одговара за квалитетот крајниот на памукот. Крајниот квалитет ние го, значи од ланската реколта го испративме во Швајцарија, тоа е Ритер фабрика кој произведува машини за обработка на памук. И од нив добивме преку 100 страници, значи извештај за нашето влакно и оценето со најдобри оценки, значи квалитет, јачина, должина. Значи тоа не е спор. Значи тоа го имаме идеално. Уште малку да дообјасниме. Еве, претпоставувам доста од земјоделците би се заинтересирале. Имаат ниви кои што се на такви подрачја кои што може да додадуваат памук. Што од ваше искуство, што од агротехника, што од опрема требаше да набавите, што треба да имаат, претпоставувам и голем значи, дел ја имаат. Значи, опремата е во некој дел е иста како за другите култури, но има некои делови кои што се различни и во Македонија ги нема тие машини. Ние инвестиравме значи, во таа опрема, ја имаме веќе опремата, со тоа што ако понатаму се шириме, ќе треба да ја дуплираме целата таа опрема. И, значи, опремата е специфична за памукот, од причина што тој се... Кај сијалката е најголемиот проблем, значи она треба да иде многу прецизна. Ние набавивме француска редосеалка од типот Кун. Значи, треба да има голема прецизност, значи, во исто време да и го ѓубри кога се сее. Да, и треба да има капацитет. Значи. Так. Што, да речеме, една од главните одлики кај памукот е може би рачното собирање. Најголемите трошоци може би утре би биле за тоа. Дали се размислува? Значи, оваа година ние ќе го собереме рачно, од причина што немавме време доста за да купиме комбайн. Инаку во светот се произведуваат комбайн. Една од водечките фирми кои произведува комбайн е John Deere и Case. Со тоа што кај рачното собирање е многу по-квалитетен, значи крајниот производ, додека кај машинското трошоци се многу мали и има малку повеќе примеси, значи малку повеќе лист или некоја дрвена материја во крајниот производ, но сето тоа со правилна обработка, правилно третирање со препарати, може да се добие крајниот ефект, значи и економски многу исплатливо и да биде производот во добар квалитет. Кога сме кај економската исплатливост? Имате направено нека груба калкулација, колка ви се да речеме од хектар сведено? Инвестицијата колкава е? Секој значи, еден земјоделец да има представи и колкави се па крајните приходи, колку значи, било откупна цена? Стартна позиција е значи, семенскиот материјал. Тој е од фирмата Пионир, американска фирма. Семенскиот материјал, значи, од прилика оваа година кило беше околу 6 евра е кило. За еден хектар ни се потребни од 20 до 22 килограма на семенски материјал, односно 200.000 семки. Со тоа што тој се сади на редови од 90 до 95 сантими. Но вака пак е многу близко. А овака на 5 сантима, значи од корен до корен. Да, што го видовме на нива. И тука е големата прецизност, значи квалитетот е битен на редосеалката, која што треба да го пушта семето на од 1 до 3 сантима максимална длабочина. Со значи, трошковите комплет со обработката, значи есенска подготовка, пролетна подготовка на земја, во целиот тек на неговото раснење, трошоците од прилика по хектар доваѓаат околу значи, 1200, значи, до 1300 евра. Од хектар? Од хектар. Ајде, колкав е приносот? Колку раѓа? Значи, оваа година, ние кај нас имаме 2 тона од прилика горе-доле ќе има принос, што е на долната граница. Заради сушата? Заради дел сушата и дел од нашата прва година, значи машински обработка. Значи, ние немавме од кој да научиме, значи се сами, целото тоа со помош заедно со мојот татко, значи се сами експериментиравме и го добивме овој резултат, што е сепак во овој момент и оваа година сличен како и грците кои во Грција што го добија, иако они го одведуваат следни години би биле 2-3. Значи таму по година отприлика прошлите години добиваат од 3 до 5 тона значи, по хектар. Со правилно значи одгледување, со наводнување, со сите потребни препарати, значи сведено, што му треба. Крајната математика во пари колку е тие 3 тона
Оваа година, значи во математика, дали би ги вратиле вложените пари? Оваа година, значи со ние добиените 2 тона по хектар, имаме на пример околу 500 евра, мислам дека ќе имаме добивка на по хектар. Со 2 тона. Со 2 тона, значи, додека кога би одело, значи до 3 тона на долна граница што ја добиваат или 4 тони, 5 тона, оно максимум што се добива, се, значи има огромна, огромна економска доби. И друго нешто е што следните години доваѓа се поголема и поголема криза на светско ниво од памук. Ние сега во овој момент во Македонија обезуваме околу 3.000 тони памучно предило. За цела индустрија? За тие 5-6 фирми што постојат во Македонија, што се уште прават, значи, базичен производ. Тоа претворено во сиров памук е, значи, 6.000 тони имаме потреба во Македонија. Во површини? Во површини, ако добиеме 2 тона, значи тоа са 1200 хектара минимално. Значи за гарантиран пласман, за гарантиран откуп и целиот економски профит и сите тие девизи што се одлеваат надвор ќе останат во Македонија. Мислам што ќе спречите девизите да не ги плаќаме за увозот на памук, вие ќе правите извозен производ крајно. Па, двоен ефект има. Ние овие години сакаме да, значи, да го усовршиме целиот на наш гръб, значи да го направиме целото е производствен, да ги видиме сите финеси, значи нашето поднебие, што нуди, климата и сите работи да ги ние тестираме на наш гръб, а потоа, значи, да развиеме компаратски однос со колку што е можно повеќе земјоделци, така да Македонија се врати на оноа стара традиција, значи како еден од извозниците на памучно предиво во Европа. Вие сега оваа година идете со 15 на хектара. Оваа година нивата, блокот кој што е 5. Веќе имаме купено земја покрај течението на реката Брегалница 50 хектари, за до година, значи, сите тие 50 хектари ќе бидат посејани. Кога ви се, ебе, вашите самопотреби за вашата текстана за цела година? Би се задоволиле со 200-300 хектари да си ги обезбедите суровините? За нас, барен... значи, 200-300 хектари ќе биде доволно за нашиот производ, за нашето производство. Но доколку ние сега, кога ќе имаме веќе некоја економска добивка и на памукот, и кога ќе можеме со цената да одеме подел, ние ќе имаме многу повеќе можности за да пласираме што повеќе производи. Потреба поголема. Поголема потреба исто така и повеќе количини пласирани во Европа. Така, значи, на некој начин враќањето на памукот може целата текстилна индустрија да ја направи и по-конкурентна и по-извозна да биде. Да вработе многу повеќе луѓе, значи да се отворат множе нови предари. Во минатото имало 6 до 7 предари во Македонија, сега ниту едно од нив не постои од причина што базичниот производ памукот го нема тука, да. Добро, дали сте подготвени како текстилна индустрија, дали можеме тој памук целосно тука да го дообработиме? Јас од она што го видов кај вас во фабрика, еве ќе пуштиме и дел од инсертите да видиме како тој оди процес. Комплетно дали можеме буквално од памук да го може, направиме во мајца? Може, да, секако, да, да, може да се направи. Подготвена е нашата текстилна. Подготвена, да, и се уште има некои уште луѓе кои се работеле во таа текстилна индустрија кои се се уште живи, но сепак нивното искуство може многу да значи за да ова е правиот момент да заживее целата тоа производство повторно. Како е слухот од државата? Дали препознаваат ваква една стратешка позиција на локацијата и на културата? Дали полека треба да размислува и државата да се вклучи да помогне? Ние сме нови, значи до сега никој не се направил обид тоа да го направи. Ние сме нови и се надевам дека со помош на државата заеднички ќе се обидиме да го развиеме на што повеќе површина памукот и да што повеќе земјоделци видат бенефит од него, како што и ние гледаме многу години работејќи со памук. Така. Ние како земјоделска редакција ќе ве следиме, особено ќе патиме од пролетната сеидба како одат повторно активностите, се надевам дека земјоделци ќе препознаат, ќе си го препознаат крајно својот интерес да се вклучат. Да, сепак економијата, значи економскиот дел на крајниот ефект ќе биде пресуден. Така. Од аспект на тоа дека има загарантиран пласман и претпоставувам ќе видат при цените над евро, 2 евра колку би било килото, некоја груба цена. Моментално цената во зависност од квалитетот и поднебието од каде потекнува од евро до евро и 50. Но не само влакното кај памукот, туку се користи и семенскиот материјал, значи семето кое се добива при бербата, од причина што имаме веќе повеќе фабрики кои прават масла во Македонија, едно нив и Агрофила, значи тоа може се преработи и од него се добива масло кој единствено по своите карактеристики, значи и има голема примена во авионската индустрија како масло за подмачкување, масло за јадење. Тоа претпоставувам и добра цена има. Чим на авионска индустрија. А од дравенестиот материјал, значи по бербата, од дравенестиот материјал веќе во Грција се собира и се прават палети, значи оние мали палети за грејење. Значи од сите може да се скупи. Од сите секој негов дел се користи. Ви благодарам за гостувањето во Бразди. Благодарам и на вас. Се надевам
се по-бели ниви ќе среќаваме низ Македонија. Да, снегот да доаѓа што порано кај нас. Снегот да доаѓа што порано. Почитувани ми гледачи, тука правиме само куса пауза за рекламните пораки. Ова што го гледате пред нашата маса е дел од првиот насад од памук кој го регистриравме во нашата емисија Бразди. Бидете со нас со Бразди и по рекламите.